Од годинава 5 мај се одбележува како Ден на македонскиот јазик. Минатиот месец владата донесе одлука со која 5 мај го прогласи за Ден на македонскиот јазик во чест на решението на Народната влада на Федерална Македонија, која во 1945 година ја усвоила македонската азбука како официјално писмо и со закон го утврдила првиот македонски правопис. Македонската азбука е создадена на 3 мај 1945 година, а официјализирана е на 5 мај, со објавување во весникот Нова Македонија, бидејќи во тоа време не постоел службениот весник. На 2 август 1944 година делегатите на првото заседание на АСНОМ го прогласиле македонскиот јазик за официјален во македонската држава. На 3 мај наредната година усвоена е македонската азбука, а на 7 јуни е усвоен македонскиот правопис, со што македонскиот јазик станува официјален државен јазик. Според македонистите, процесот на создавање на азбуката бил долг и тежок. Тоа го опишал и Блаже Коневски. Според него имало две комисии и не се согласиле сите одеднаш. Оваа година Денот на македонскиот јазик го обележуваат две институции: Институтот за македонски јазик и Филолошкиот факултет.